Суштината на денешната наша активност е нешто што во континуитет неколку години зборуваме, посебно во последниот период е измените на законот за служба во армијата на Република Македонија и прашањето за оние колеги кои што остануваат без работа во однос на претходните законски решенија. Нашите стотина отпуштени колеги. Потенциравме со последната најава дека е добро решение, дека е прифатено едно клучно барање, но дека останува прашањето за нашите колеги. Очекувавме дека ќе се изнајде решение, но од оној материјал кој го видовме што е доставен во собранието, видовме дека тие се изоставени. Затоа ние одлучивме и како и претходно што сме реагирали овој пат да реагираме и во собранието на Република Македонија со тоа што денес ќе доставиме иницијатива во која што ќе потенцираме и ќе побараме всушност од пратениците да се изнајде решение за нив. Ние имаме доставено едно конкретно решавање на нивниот статус со враќање во служба во армијата, но може да биде било кое решение што ќе значи решавање на нивниот екзистенционален проблем. Во суштина овие исти предлози кои што ги имаме доставувани во изминатите години, со тоа што мораме да го запазиме терминот, роковите, за да доставиме и денес нова иницијатива. Генерално, има уште многу други прашања за решавање, за детали и останати нешто во законот за служба, што се однесуваат на статусни и така натаму прашања, но сметаме дека сега најважно за нас е решавањето на статусот на нашите стотина колеги, па затоа се друго ќе ставиме во втор план. Што е конкретното барање? Конкретното барање гласи, како и претходно што сме доставувале, враќање на служба во армијата, односно да важат законските измени за нив. Се разбира, потенцираме дека и на овој начин, како и претходно, дека битно е да се најде решение за нив, а може да се најдат на повеќе начини.